Во продолжение сакам да ве известам за измените на сообраќајниот режим на сообраќајницата која води кон градскиот парк. Од денеска стартува измената на сообраќајниот режим на пристапната улица во градскиот парк. На барање на граѓаните и рекреативците кои го посетуваат паркот, се рекреираат и спортуваат, веднаш реагиравме согласно законските прописи и поставивме вертикална сообраќајна сигнализација со која се уредува забрана на движење на моторни возила на оваа улица. Од денеска забраната за возила важи за временско ограничување, и тоа во летниот период наутро од 6 до 9 часот и попладне од 18 до 21, а во зимскиот период, заради промена, нели, на зимското сметање на времето, во зимскиот период наутро од 6 до 9, а попладне од 17 до 20 часот. Оваа забрана не се однесува на возилата на итната медицинска помош, возилата на територијалната противпожарна единица и на Министерството за внатрешни работи. Решението овозможува непречено движење на пешаците и рекреативците кои масовно ја користат оваа улица, особено во утврдените часови во текот на денот, и истовремено обезбедува заштита на животната средина. Ние продолжуваме да работиме и ќе се потрудиме на овој начин навремено да изнајдеме решение за проблемите на кои ни укажуваат граѓаните, за што искрено им упатувам благодарност.